Почитувани гледачи, после неработниот петок и по продолжениот викенд кој што се надевам дека добро го искористивте за да се одморите и да здивнете од секојдневието, повторно почнуваме уште една работна недела. Ова е почетокот и на Културама, првата во оваа работна недела. Почнуваме со францускиот филмски фестивал кој што во текот на викендот заврши во Охрид. Деветото издание беше заокружено во Центарот за култура Григор Прличев во Охрид на 18 јуни со проекција на филмот Судбина. Специјален гостин, веќе знаете, претходно зборувавме со колешката од Охрид која што известуваше за Кристијан Венсан, годинашниот добитник на Златната маска која што му беше викендо врачена на специјалното затворање на фестивалот. Во рамките на деветиот фестивал на француски филм во Охрид беа прикажани и филмовите Каприс во режија на Емануел Муре и Три срца на режисерот Бено Ажако. Погледнете го прилогот кој што ни го испратија колегите дописници од Охрид. Со премиера на филмот Судија на францускиот режисер Кристијан Венсан, свечено затворено деветото издание на францускиот филмски фестивал во Охрид. Свое обраќање имаше градоначалникот на општина Охрид Никола Бакрачевски, кој истакна дека оваа манифестација придонесува за подобро разбирање на културите и уметноста во Македонија и Франција, а меѓу другото ова е еден чекор кон промоција на Охрид во Франција и во светот како центар на светски културни збиднувања. Низ проекциите на филмовите во Скопје и во Охрид преку средбите и разговорите на филмските уметници и филмските работници се овозможи да настане едно приближување на културите и традициите на двата народи, на францускиот и македонскиот, и на некој начин да се зајакне довербата и соработката меѓу нив, а во крајна линија и приближување на културите и уметничките достигнувања на франкофонијата и на Балканот. Француската амбасадорка во Македонија Лорен Оер додаде дека овој фестивал е еден дел од успешната соработка што ја имаат Македонија и Франција и нагласи дека истата ќе продолжи и во иднина. Ние сме многу горди на резултатите што произлегоа од оваа соработка и сум сигурна дека овој фестивал понатаму ќе биде организиран и во меѓународни рамки, а Охрид како град представува еден голем потенцијал за прикажување на филмови, но исто така и за режирање на филмови во истиот град. Се надевам дека тоа ќе биде во прилог и на граѓаните, но и на посетителите на Охрид. На специјалната вечер во Охрид градоначалникот Бакрачевски ја додели годинешната гран-при награда Златна маска на францускиот режисер Кристијан Венсан, кој вели дека преку проекциите на филмовите се прикажува она што се случува во Франција, а со тоа да може и другите народи подобро да ја запознаат неговата земја. Почестен сум и среќен што сум овде за прв пат во Македонија. Прв пат мојот филм го представив во Венеција, а ова е последен пат што го представувам мојот филм во странство, во Охрид на ова прекрасно езеро. Ние сме амбасадори на некој начин на нашата земја и го представуваме она што се случува во Франција и моја грижа е да го представам тоа што се случува во мојата земја. И кога доаѓаме да ги презентираме нашите филмови во странство, се обидуваме македонците, италијанците или шпанците да ја запознаат малку повеќе мојата земја. И јас би сакал да ве поттикнам вас македонците, бидејќи филмот ги приближува народите и со нетрпение очекувам да видам некој македонски филм во Париз. Освен филмот Судија, во рамките на деветото издание на фестивалот на француски филм во Охрид, беа прикажани и филмот Каприс во режија на Емануел Муре и филмот Три срца во режија на Бено Ажако. А со какво етнолошко богатство располага североисточниот регион, можете да дознаете и да откриете доколку деновиве го посетите музеот во Куманово. Погледнете што се има там. Активностите од проектот Триологија од народни изворни мелодии во организација на Сдруженијето за уметност, култура и заштита на културното наследство Етноризница продолжуваат со уште низ за манифестации. Имено во изложбениот салон на музеј Куманово, кој воедно е партнер учесник во овој проект, беше представена етнолошката изложба на културно богатство со која располага североисточниот регион. Во рамките, значи, на самиот проект имаме голем број на партнери. Еден од нашите партнери е Националната установа Музеј Куманово, која во организација, која во соработка со Сдруженијето Етноризница, денешниот ден го прогласи за отворен ден на музејот. Тука сме ние со сите наши гости, учесници, уметници, да го посетиме музејот, за да и од поблиску
го видиме сето она богатство со кое располага овој реал. Тоа има археолошки и има етнолошки дел од нели од поставката, така да комплетно ќе ја погледнеме вечерва. Особено нас како здружение, а и нашите гости ги интересира етнолошкиот дел кој е поместен на вториот спрат, нели од самата поставка, каде што има етнособа, каде што има соби од османлискиот период, каде што има навистина голем број на предмети, етнокарактеристики кои ќе можат да ги видат посетителите. Се хуманово да го истекваш, препознавајќи го потенцијалот во сите здруженија кои што придонесуваат за зачувување и презентација на нашиот културен идентитет, на нашето богато културно наследство. Секогаш застанува позади ваквите здруженија и широм како впрочем и денеска ги отвара вратите на музејската поставка, поддржувајќи ја нивната иницијатива, нивната идеја, а пред се препознавајќи го нивниот потенцијал. Активностите на Сдруженијето Етноризница не запираат тука. Одговорните ги повика сите љубители на македонската етномузика да бидат дел од деновите на Балканска етноризница, на која манифестација учество ќе земат етномузичари и групи од голем број балкански земји. Богатата уметничка програма ќе биде во насока на промоција на културното историско наследство од македонскиот североисток. Имено, годинава втора година поред, ќе се одржи добро познатата манифестација Шопска свадба, а сите заинтересирани може да се пријават и да бедат дел од оваа несекојдневна свадба, манифестација која за прв пат се одржа минатата година. Остануваме уште за кратко во Куманово. Во Центарот за култура Трајко Прокопије во овој град се уште е во тек изложбата на академскиот сликар Данчо Ордев. Погледнете што е она што можете да го погледнете во изложбениот салон доколку појдете деновиве во Куманово. Со подршка од Министерството за култура во галерискиот простор при Кумановскиот центар за култура Трајко Прокопиев е отворена и службата на ликовни дела од уметникот Данчо Ордев. Љубителите на уметноста ќе имаат можност да погледнат 22 дела, абстрактно сликарство во техника акрилик и маслени бои на платно. Техниката е мешавина на акрилик и маслени бои, така да комбинација една и цртеж најверојатно е поне на некоја интервенција. Сега ова што јас го работам овдека нема приказна, нема содржина. Сега оние што ќе видат зависи од нив, нели како ќе го прочитаат сето тоа. Се работи со сликарство кое се дефинира како абстрактен експресионизам и представува вистинска визуелна провокација за публиката. Пояснува Роберт Цветковски, историчар на уметност од Кумановскиот центар за култура. Данчо Ордев е автор кој е мощно реномиран, се работи за професор на факултетот на Педагошката академија. И неговата преокупација е ликовното изразување, по прецизно сликарскиот одсек, и тој се има представено со повеќе своји реализации на изложби, тоа и во републиката, и на просторите на бивша Југославија, како и во повеќе европски градови. Академскиот сликар Ордев е член на Друштвото на ликовни уметници на Македонија. Има реализирано бројни изложби во земјава, регионот, Европа и Њујорк. Добитник е на бројни награди и признанија и учесник на ликовни колонии во и надвор од земјава. Изложбата ќе биде отворена во следните две седмици. Голема одговорноста на двете охридски семејства Филеви и Талеви, кои постојано имаат задача да ја бранат и докажуваат својата голема вистина за оригиналноста на охридскиот бисер, велат дека нивниот најголем проблем во моментот е нелојалната конкуренција. Погледнете во продолжение што можете да дознаете од монографијата која што беше промовирана со цел да се зачува и да се промовира оригиналноста на охридскиот бисер како бренд. Преданија за Охридскиот бисер, тајната на неговата изработка, како и информации за двете семејства, Филеви и Талеви, се опфатени во монографијата Охридскиот бисер во фамилиите Филеви и Талеви, која беше промовирана пред Охриѓани. Авторите на книгата, етнологот и кустос во Националната установа Завод и музеј Охрид, Оливера Мишева и докторот по историски науки Никола Митрович Бабе, истакнаа дека во книгата се објавени голем број податоци и факти поврзани токму со изработката и значењето на Охридскиот бисер,
кој е афирмиран како бренд на градот Охрид. Навлеговме малку во начинот на изработката на Охридскиот бисер, онолку колку што ни беа можностите, бидејќи сепак се работи за една семејна тајна која се пренесува единствено по усмен пат на, од генерација на генерација. Се работи за три работилници кои во основа ја практикуваат се уште старата формула за подготвувањето на емулзијата од рибиното сребро од плашицата за изработката на охридскиот бисер за премачкувањето на бисерното зрно. Току денеска ова историски чин бидејќи за прв пат после 90 некаде години, ево да не речам не цел век, се појавува една монографија која може би е мала по големина, меѓутоа доста голема по капитално значење, која ќе представува темел и основа за уште понатамошна обработка. Веќе 90 години оваа традиција се негува во охридските семејства Филеви и Талеви. Пред многу години овие две семејства од еден руски емигрант ја учат тајната на изработката на охридскиот бисер. И таа тајна усно се пренесува долги години од генерација на генерација. Кон присутните има обраќање и членовите од двете фамилии, кои се единствени изработувачи и кои оваа традиција на производство на охридски бисер ја пренесуваат веќе на четвртата генерација свои наследници. Ова мала брошурка која е застапена за фамилијата Филеви и Талеви, за нас представува едно епохално дело. За нас представува круна на 90 годишна ова работа. Ги осеќаме и нашите предци, ги осеќаме и нашите идни генерации кои ќе доаѓаат, така да ќе биде еден темел, еден понатамошен мотив да биде инспирација, да се зачува ова традиција, да се продолжи негува, нормално со инвентивности да се збогати распоредот на се што се што го соочуваме знае на пример филигранот тука споен така да секогаш ќе твориме ќе правиме монументални дела по кои ќе не препознаваат. Охридскиот бисер е препознатлив симбол на градот Охрид и истиот е заштитен и на меѓународно ниво со Лисабонската декларација. Монографијата е во издание на Националната установа за заштита на спомениците на културата и музеј Охрид. Во продолжение пред самиот крај на оваа културама уште една интересна информација. На 24 јуни на сцената на Македонскиот народен театар во рамките на МНТ Фест ќе биде одиграна последната представа на големиот Томаш Пандур, режисерот кој што почина на проба во МНТ. Станува збор за Фауст, големата копродукција која тој работеше со Словенско народно гледалиште и 63-тиот фестивал Љубљана, која за жал сушност стана негова последна представа во театарскиот опус. Томаш Пандур и на признаен и меѓународно најуспешен словенечки театарски режисер. По трет пат во својата богата кариера се соочи со еден од најголемите европски митови. Пандур со алхимичен процес ја преобразува легендата за Фауст во интелектуална и емотивна атмосфера на нашето време и создава своја собствена поезија и вистина. Во логата на Фауст настапува Игор Самобор, а Бранко Штрубеј е Мефисто. Томаш Пандур на премирата во Љубљана во септември 2015-та изјави: «Ремек делото на Гете, драмската поема за еден човек кој го има подпишано договорот со дјаволот, се нарекува и боженствена трагедија, бидејќи зборува за микро и макро космосот, за личното и јавното, за вештините и за знаењето, за неодоливата потреба и постојаниот стремеж на поединци да се се поголеми и подобри, без оглед на цената на овие страсти». Приказната за Фауст во текот на вековите се развивала и станала архетипски мит за човечките стремежи и дилеми, а се обидува да го дешифрира и да го разбере поединецот во неговата постојана борба со доброто и злото. Во оваа адаптација и поставка на Фауст, злото всушност настапува во множина. Представата на Томаш Пандур трае 149 минути со една пауза 15 минути, а билетите се веќе пуштени во продажба на билетарницата на МНТ. Само ќе потсетам дека ова беше последната информација. На 24 јуни на сцената на Македонскиот народен театар можете да погледнете последната, за жал последната представа на големиот словенечки режисер Томаш Пандур, кој што всушност почина на проба во Македонскиот народен театар. Станува збор за представата Фауст, која што верувам дека ќе го привлече вашето внимание. Мене ми останува уште да ви се заблагодарам и да одјавам оваа културама, меѓутоа вие секако не го менувајте каналот, останете на програмата на телевизија Нова. Довидување. Thank you.